Филм од 50 нијанци потемно конечно пристигна во Битола, а покрај многобројните присутни на самата премиера и тоа 700 посетители, во овие неколку денови филмот го погледна над 2000 посетители. Филмот е во режија на Джеймс Фоли по сценарио на Нијел Ленард, а представува продолжение на приказната за Анастасија Стил и Кристијан Грей. Двајцата се главни протагонисти и на првиот дел од 2015 година, филм пишуван по истоимениот роман на британската писателка Джеймс. Продолжението на љубовната приказна Анастасија Кристијан, кои ги играат Дакота Джонсон и Джеймс Дорнан, ја прикажува приказната на Анастасија која се соочува со лутината и зависта на жените кои биле пред неа, а Кристијан се бори со своите внатрешни демони. Приказната го следи и откривањето на темното минато на Грей во формата на фаталната Елена Линк. Покрај наведените, улогите ги толкуваат и Ким Бесинджер, Лук Гримс, Елоис Мамфорд и други. Во Битола филмот ќе се прикажува до 22 февруари.